продолжуваме. Ја имаме нашата следна гостинка во нашето студио. Јас со нетрпение ќе очекувам темата, затоа што, прво ќе посакам добро утро за доктор Горица Дачевска, дерматовенеролог, подготовка на кожата за летниот период. Јас веќе прочитав дека УВ зрачењето е високо, 8, што многу штети на кожата. Меѓутоа ќе се разговарате со Ирена подетално токму за тоа и како ние да се подготвиме за летниот период. Уште еднаш добре ни дојдовте. Благодарам на поканата. Благодарам, Слободанка. Убава актуелна тема, она што сите нас веќе не засега, бидејќи веќе зимата е далеку зад нас. Она што ни е на прагот е летото, летните одмори, веќе се во полн ек, луѓето си користат стари одмори, заминуваат на море, а она што е многу важно и актуелно е како да ја подготвиме кожата токму за овој летен период, да остане здрава и секако хидрирана, сјајна. Ова утро, како што кажа нашата Слободанка, наша и ваша гостинка е доктор Горица Дачевска, дерматовенеролог, која што ни доаѓа од приватната здравствена установа Доктор Горица. Така сте позната овде во Скопје и во Македонија, сите ве знаеме како доктор Горица. Добро ви утро, ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете наша гостинка ова утро. Ке зборуваме за најголемиот орган на човековото тело, тоа е кожата. Така. Докторка, веднаш за почеток, како да ја подготвиме кожата за овој летен период? Зимата е веќе зад нас, студеното време, кое што ја прави сува, ама пак и сонцето има свое влијание, позитивно, па и малку негативно врз кожата, ако не е добро и правилно третирана. Како да ја подготвиме кожата да биде сјајна? И нежна, добро утро, благодарам. И убаво да изгледа, свежо и хидрирана. Така, благодарам на поканата. Темата е феноменална, одговара на овој временски период. Некако нашата земја нема пролет, ние сме веќе од зима во лето и постои, да кажем, еден многу краток временски период за да се прилагоди кожата на самите сончеви зраци. Со тек на годините бројот на алергии, на фотодерматози многу се зголемува, така да се почесто, луѓето кои до сега немале било какви проблеми почнуваат, односно ги чувствуваат тие промени. Кожата пред се, треба да си ја подготвиме, тоа треба да ни биде чиста, да ја исхидрираме. Во поранешните години се зборуваше да се внесува многу течности. Треба да се внесува течност, онолку колку нам ни е потребно, зависи од нашата здравствена состојба. Значи да не се претерува сега. Не се претерува затоа што ако имаме ние некое хронично заболување, нормално дека може да дојде до покачување на крвен притисок. Во однос на подготовките, луѓето се почесто доаѓаат и бараат таа информација што да правиме, докторка, во однос на користење на креми, какви креми да се користат, дали да бидат и со колку заштитен фактор. За секојдневна употреба треба нашата кожа пред се да ја подготвиме, да ни биде правилно дерматолошки истретирана, чиста и да се користат зависно од типот на кожа. Веќе скоро, да кажеме, сите производи имаат од 15 до 30 заштитен фактор, но во случај ако се изложуваме и ако сме цел ден изложени на сончевите зраци, тогаш задолжително да биде со SPF 50+. Но, спомнавте одмори и тука веќе родителите доаѓаат и се загрижени што и како да прават со кожата на нивните деца. Затоа што слушаме многу информации, меѓутоа и многу дезинформации, дека не е задолжително користење на заштитен фактор. Нормално дека е потребно да се користи заштитен фактор, но никако да биде спрема типот на кожата и спрема возраста. Многу често се наоѓаме у ситуација да ние, родителите, сакајки да заштедиме, ги користиме заштитните средства од децата. Да, од нашите деца. Никако, затоа што тоа е прилагодено пред се за деца, за нивна возраст и таму постои физички филтер. Исто така доаѓаат со идеја, докторке, за децата е секогаш најдобро. Да, за децата е секогаш најдобро, со висок SPF фактор, но тоа е прилагодено за детска кожа. Нам не е потребно. За возраст. За возраст, значи постојат друг тип
zaštitni sredstva. Така да ние сакајки може би некогаш и да заштедиме, ќе си направиме проблем. Кога се купува заштитен фактор, најпрвен треба да внимаваме дали е тоа за од 0 месеци. Постоje значи за доенчиња, за поголеми деца и тука особено треба да внимаваме на која возраст кога купуваме, нели, да се внимава. Да се гледа, особено ако дечињата имаат атопична кожа, најпрвен таа кожа треба да биде смирена, па внимателно, нели, да ги изложиме на сонце, за да не настанат односно хипопигментации. Исто така, многу често, сигурно и вие сте виделе, нели, гледаме особи на плажа, каде што нанесуваат многу заштитно креми. Не значи, ако ние ставиме многу дебел слој на крема, дека повише сме заштитени, така? Така. Значи, потребно да се стави нормална количина и никако мешање на повеќе производи. Колку време пред изложување на сонце треба да се стави? Особено, па едно 15 до 20 минути треба да се нанесе самата крема и никако во дебел слој. И многу често се случува ние од дома да ги подготвиме, нели, децата, па и ние сами, и кога ќе дојдеме на плажа, пред да влеземе во вода, повторно, нели, се нанесува. Да не е малку. Да, се случи. Да не е малку. Така да... Тоа не е потребно? Па не е потребно, значи, затоа што при самото, нели, нанесување, до нанесување, веќе не е во ред. Значи, кожата се ја абсорбирала кремата и тоа е доволно. И тоа е доволно. Исто така, на самите креми пишува дека се водоотпорни. Да. Тоа значи дека ние од излегување, од вода или пак ако се испотиме, нели ќе се избришеме така. Тоа значи дека ние треба повторно да нанесеме од таа крема. Не значи ако е кремата водоотпорна, ние цел ден ќе се бидеме заштитени. Така да тоа се знаете како... Значи по излегување од вода, или се бришеме, повторно се нанесува. Не во дебел слој, така како што кажа. Не во дебел слој и никако мешање. И да си користиме зачетен фактор точно спрема нашите потреби и спрема возраста. Точно така. Сега, дали е потребно лицето, бидејќи тоа ни е најизложено на сонце во летниот период, дали има за лицето посебна нега, дали е истата крема за тело, за лице, или лицето си има посебен третман? Ние жените особено многу внимаваме. Така да се користи посебен заштитен фактор за лице, посебно за тело. Некако лицето ни е, кожата на лицето е таа, нели, што се гледа, така да постојат, нели, посебни креми за лице и количински тие, нели, се разликуваат за разлика, нели, од овие што се за фемили, односно за цело тело. Така да песка, заштитен фактор и никако со мејкап. Многу често на плажа гледаме девојки кои се комплетно нашминкани, каде што сакајки, нели, да бидат убави, да бидат атрактивни, после тоа доаѓа со хиперпигментација. Така да на плажа треба да си отидеме како за на плажа. Како за на плажа, така. Со заштитен фактор и со природен изглед. Она што е сега исто така актуелно во овој период е убоди од инсекти. Значи, пајаци, комарците еве каде и да веќе ќе дојдат. Се тука. Или се веќе тука. Крлежи, кои што ги има сега во овој период. Како пред се да се заштитиме, а потоа доколку дојде до некој од овие крлежи, како тоа да го излечиме, бидејќи нималку не се едноставни и лесни овие убоди, поготово од некој поголем пајак или не де Боже, од крлеж. Постои, значи, мене пациент точно кој ќе ми дојде, се разликува каснувањето од пајак и каснување од болва или пак од комарец. Самото каснување од пајак знае да даде таква алергиска локална реакција, да се јави еден оток, дури и една интензивна болка, и каснувањето од пајак не поминува веднаш, дури потребно едно 2 па и 3 недели да се смири. Постојат исто многу особи алергични на каснување од комарец.
И овие комарци се малку други сега, не се како комарците порано. Да, се менуваат, постојат исто така заштитни средства кои се против комарците, но тука особено треба да внимаваме. Дали се тие исто против пајаци или само за комарци? Не, за комарци се. Има и комбинирани. Многу почесто е каснување од комарец. Пајак веќе ако сме многу изложени во природа, ако спиеме во природа. Да гледаме тоа пред се да биде на природна база. Тука да, веќе не е убаво хемија, да се користи. А во однос на крлежи, овој период каде што имаме континуирано сонце, дожд, идеално е за крлежи. Децата кога ќе ни се вратат, па и ние возрастните да си се провериме. Многу често крлежите знаат да се закачат под пазовите, да, а некако кај помашката популација знае точно кај помеѓу ножињата, односно кај препоните. Да ги проверуваме, бидејќи децата играат сега овој период на трева, да ги провериме убаво и никако пробуваат обично мајките со прст да видиме што е сами. Не. Тоа сакав да ве прашам. Ако не сме упатени, ако не знаеме како, подобро да не го пипкаме, да не нанесуваме лак за ногти, да не нанесуваме лак за коса, да не нанесуваме зејтин, бензин, веќе што не, затоа што сето тоа прави контракција, значи стегање на самиот крлеж и сите токсини ги испушта во организмот. Никако на своја рака да пробуваме да ги отстрануваме. Има луѓе за тоа што учеле, што знаат. Во Шведска, Норвешка има посебни пенкалца кои се користат за отстранување на самиот крлеж. Верувам дека сигурно кајде и ќе дојдат кај нас, меѓутоа со ова миграција и патување на луѓе, гледам дека веќе многу мајки и се опремени со такви пенкалце. Самото каснување од крлеж знае да даде и те како сериозни последици. Некако и децата ние си ги проверуваме, но ние повозрастните не се проверуваме. Тоа е пола минута да пуштиме поглед, да видиме да немаме нешто и пак кажувам, никако на своја рака, да, веднаш во моментот интернетот е тука, ќе изгугламе, но интернетот дава и информации, меѓутоа некогаш неистручното отстранување може да биде и полошо, така? Да биде и полошо. Крлежот кога ќе се закачи во телото, испушта отрови. Потребна ли е некоја медикаментозна терапија, дали само да се извади толку или си има ред како тоа се лекува понатаму? Значи, да, задолжително антибиотска терапија и по месец дена да се испита случајно крлежот да не заразен со борелија. Повозрастната популација некако е многу релаксирана, у смислу, ние кога бевме деца, па неколку пати во текот на летото обавезно те се закачи, те се откачи и некогаш се чудат зошто ние родителите, односно и дерматолозите, докторите, претеруваме со такви информации. Баш еден пациент ми кажува, добро, зашто докторка толку ги плашиш родителите? Па јас со моје време не знам колку пати ми има каснато крлеж. Да, меѓутоа не е секој крлеж инфициран. И не е тоа плашење, едноставно тоа е едукација, за да знаат луѓето што да направат, односно у моментот како да реагираат. Има ли некое заштитно средство против крлежи кај нас на пазарот или едноставно само да се проверуваме? Само треба да се пази, само треба да се внимава. Ако се оди во природа, така, особено луѓето кои имаат домашни миленици, да се користат разноразни ампули, разноразни таблетки и кај нив крлежите и ќе се закачат и ќе паднат, но тие ни се дома. Така да може крлежот од дома ако падне да се закачи, може. Не мора да е само надвор на трева. Не мора само да е
слојова, така да и во случај ако имаме кученце, ако имаме нели маче, да, обавезно и дома да бидеме повнимателни, односно пред да го внесеме една мала проверка за да не ни ги донесе дома и да се чудиме од каде ни е крлежот. Да, баш има исто така една интересен случај каде што повозрасната особа која не е мобилна и се има закачено нели крлеж и сите се чудеа од каде, па докторка на воопшто не излегува, излезе дека е од миленичето кое прочем ми го шетаат и кој е донесен. А сега овој период е баш на вистина многу одговара за тие инсекти. Така. Да се навратиме уште еднашка кога зборувавме за заштита на кожата од сонце, една препорака до родителите, бабите, дедовците, ги има многу кои што не гледаат во моментот. Кое е најдобро време да се изложиме на сонце? Додека сме на плажа. Нели имаше до 10, до 11, па после 17 часот, ама ние кога одиме на одмор не можеме тој најголемиот дел од 11 до 17 часот да не сме на плажа, нели? Да, секогаш нели се зборува дека е најубаво од 8 до 10, 11 и после тоа нели да се прибереме барем под лад. Во случај ако и мора нели да се остане ако ни е домот малку подалеку, тогаш да гледаме да биде тоа под сенка, затоа што не е само изгореници, тука се и опекотини кои знаат да бидат и текако сериозни, сончаници кои текако знаат да бидат сериозни, но верувам дека луѓето внимаваат. Да. Сега уште едно прашање се наметнува само по себе, што кога ќе поцрниме? Значи добиваме убав тен од сонцето. Понатаму кожата си има еден период после одморот, малку и се перута, нели? Така. Како понатаму да се одржува, не зборувам за бојата, зборувам за здрава кожата, да биде повторно хидрирана и здрава од после сончање. Така, значи пред се нели да се користат хидратантни млека. Тоа е едно многу интересно, сакав вие кога спомнавте потемнување. Многу често доаѓаат пациенти кои користеле нели средства за само потемнување. Да, тие средства се убави, се добива нели она многу убава нијанса, боја, посакувана, но не секој треба да го користи тоа. Многу често се случува да при самото нанесување точно, да кажеме, една регија на телото, ние ти нанесеме тука, нели средството, кремата, тука не. И ако врз тоа се нанесе заштитно средство, и тука знае да се јави алергиска реакција и после тоа да ни се јават хиперпигментации, односно флеки. Забораваат луѓето, и јас кога ќе почнам да разговарам со нив однос на што сте користеле, како сте користеле, да не случајно сте користеле средства за само потемнување, значи тука особено многу да се внимава. Значи средство за само потемнување. Да видиме, да пробаме прво пред се да не сме алергични, а исто така убаво нели да го отстраниме после тоа. После сончење. Уште едно кусо прашање, солариум, да или не? Никако. Не, никако. Никако, подобро е кожата нели да се подготви. Меѓутоа, солариумот дава, можеби нема да му се бендиса на секој мојот одговор, меѓутоа солариумот и штетен за кожата. Штетен, да, он е тој еден од иницијаторите за предизвикување на карциномот на кожата. Да. Имаме, докторке, уште 2-3 минутки до крајот на разговорот. Го спомнавме карциномот на кожата. Како да се заштитиме, бидејќи сонцето е сепак еден од факторите за карцином, како да се заштитиме, односно како да го превенираме карциномот на кожата и доколку сите имаме ние бемки нели во телото, кога да се јавиме на доктор ако некоја бемка не е како што треба да изгледа? Најпрве нели едукацијата, зборувањето, меѓутоа и нивото на луѓето многу се качи на повисоко ниво, доаѓаат на редовни прегледи. Пред лето и после лето. Во случај, ако приметиме нели во текот на летниот период некоја бемка, односно невус, сменил нијанса, сменил значи пигмент, боја, или пак ако во текот на
одмор дошло до, или во текот нели, на денот дошло до оштетување на самата бемка, веднаш нели, да се јавиме на преглед, да се направи дерматоскопски преглед. Пациентите знаат пред лето и после лето доаѓаат и се јавуваат на преглед и многу често знаат да кажат: докторка, јас доаѓам од култура на преглед да видиме дали има или нема некоја промена на нашето тело. Од година во година приметуваат дека бројот на него се зголемува. И тоа не само кај не бира возраст. Значи, Да, значи сепак една култура на живење, како што одиме на редовни стоматолошки прегледи, гинеколошки прегледи, така да биде и ова, значи редовни дерматолошки прегледи, како кажавте, еве на 6 месеци, некаде март и некаде септември, октомври, значи пред лето и после лето. Ви благодарам многу за разговорот, убави навистина и корисни совети за сите ние кои што ќе одиме на лето на одмор, сите ние сме изложени и да не одиме на одмор, лицето, рацете ни се изложени на сонце. Значи и овде во градот, да кажам, или било каде на село, кога одиме, не мора да се сончаме, значи да си ставаме заштитен фактор на оние делови кои што ни се изложени на сонце, да резимираме според возраста и според типот на кожата. Ете така. Ова беше нашата гостинка доктор Горица Дачевска. Ова утро заедно со нас, убави и корисни совети за сите вас кои што сте ова утро заедно со нас. Слободанка, ние тука привршуваме. Јас само би сакала едно кратко прашање. Дали било кој од кремите за сончење може да привлекува инсекти? Да, ако се многу парфемирани. Значи, тие креми, да гледаме да не бидат од тој тип. Да не бидат од тој тип. А со парфемите? И со дезодорансите, ете, се наметна прашање. Да, исто така, дезодорансите и парфемите како знаат нели да дадат алергиска реакција, затоа што ние обично нели тука почнуваме секаде нели да ги прскаме. Внатре во самите парфеми има фурокумарини каде што во контакт со сончевите зраци даваат хиперпигментација. И многу често луѓето прашуваат зашто јас докторка имам овде кафеави флеки. Да внимаваме не на деловите кои што ни се изложени на сонце да нанесуваме парфем. Секогаш добро дојде на овакви преубави совети и понеделнички драго ми е што имавме можност да ги слушнеме и се гледаме повторно на некоја друга тема.